овие засилени контроли кои што ги спроведуваме даваат и соодветни резултати и тоа се гледа од намалувањето на бројот на сообраќајните незгоди. Во ноември имаме намалување на бројот на сообраќајни незгоди за 21%, во декември имаме намалување на бројот на сообраќајните незгоди за 23%, а во јануари имаме уште поголем процент на намалување на сообраќајните незгоди. Конкретно за Струмица имаме 46% на намалување на бројот на сообраќајните незгоди во текот на месец јануари. Како што гледате, насочени сме во последниот период на санкционирање на прекршокот прекумерна брзина, затоа што тоа е, според анализите кои што ги имаме во Министерството за внатрешни работи, најчестиот прекршок за сообраќајни незгоди со тешки последици. Апелирам до граѓаните да ги почитуваме правилата и прописите, да возиме според сообраќајните знаци и на тој начин заеднички да придонесеме за поголема безбедност во сообраќајот.